Она пошто во последните години филолошкиот факултет е атрактивен е што сите новозапишани студенти на сите катедри на факултетот не плаќаат партиципација, односно студирањето во првата академска година е бесплатно. Тоа се однесува на катедрата за македонски јазик и книжевност, на катедрата за германски јазик и книжевност, на катедрата за турски јазик и книжевност, на катедрата за италијански јазик и книжевност, додека пак на катедрата за англиски јазик и книжевност, првите 20 најдобро рангирани во Штип и во Струмица се исто така ослободени од партиципација. Дипломите на дипломираните филолози, тоа сметам дека треба да се потенцира, на сите пет катедри од факултетот се меѓународно признаени. Филолошкиот факултет соработува со сите филолошки факултети на сите универзитети во Македонија. Особено е плодна и продуктивна во последниве години соработката на факултетот со италијанската амбасада, амбасадата на Италија во Република Македонија, амбасадата на Република Турција во Македонија. Натаму се остварува плодна соработка со италијанскиот институт Данте Алигери, со турскиот институт Јунус Емре, со британскиот институт и со Гете институтот во Скопје. Дипломираните филолози преценили се обучувани за работа како наставници во основните и во средните училишта, меѓутоа лепезата на работни места на дипломираните филолози е широка и може да биде широка, што се разбира зависи од самите студенти. Можат да работат како лектори, можат да работат како преведувачи, како толкувачи, иако за тоа се разбира треба дополнителен испит. Натаму можат да работат како лица за односи со јавност, како новинари. Па пред се би сакала да истакнам дека наставничкиот и соработничкиот кадар на филолошкиот факултет, верувам дека е така и на целиот универзитет, затоа што е тоа политика на универзитетот Гоце Делчев, сме во функција на студентите. Постојано сме во функција на студентите и освен наставата на што сме најмногу посветени, од активностите на нашите колеги, вреди да се истакне, значи дека се вклучени во бројни проекти, дека учествуваат постојано на реномирани меѓународни конференции и особено е карактеристично тоа што имаме неколку вредни и забележителни изданија на книги, публикации од нашите колеги за познати реномирани европски издавачки куќи и се разбира за реномирани меѓународни списанија.